Pozdrav do gledačite na televizije Iris Vo otvoreno na tema. Темите се секојдневни, но и необични поради тоа што ни следуваат локалните избори. Не се необични, туку се актуелни, затоа што имаме и ние обрска кон вас, а имате обрска и они кои се партиципенти од изборниот политички процес. Наша работа е да ги представиме нивните програми, но зашто да не и отчетот или одговорот на она што го сработили. Тоа е, прочем, и задачата на медиумите. Сите во овој регион, од Свети Николе, па таму до Клепало, сме должни да им ги принесеме информациите за да донесат одлука онака како што според нивните проценки ќе ја донесат на денот на изборите. Ние нашата работа ќе си ја завршиме, а граѓаните нивната работа во однос на одговорноста за тоа кого бираат да ги води процесите, да ги води општините или да води државата, ќе си ја сносат самите. Граѓанството или граѓанското општество е поделено по еден убав рез. Колку права, толку одговорности. Ја сме навикнати малку повеќе да бараме право, но така е. Растеме заедно со државата која во ваков облик има само 27 години. Што не е ни оправдување за некои позиции или за некои појави, но е барем факт кој јас го кажувам. Ева, ќе започнеме со најдолгата точка од барем од седиштето на Ирис телевизија, со општината која е таму на крајот од онај термин што го кажав, тој е прелазот што застана кон Бугарија, општината Берово. Првиот човек, Драган Неджински, со тоа што сработил за неговиот мандат, а вие оценувајте го тоа. Добро дојдовте во мојата емисија, господин Гроначалнич. Добро ве најдов, господине Војо. Добар ден за сите гледачи на телевизија Ирис. Ви благодарам за поканата и ви благодарам за многу убавата најава на емисијата. Да не ја започнуваме темата со Клепало, бидејќи тоа е на источната точка, барем во еден правец кога се земе, но застана тоа. Тоа и не е толку поврска на вас како градоначелник, така, бидејќи е дел од некоја друга меѓународна политика. Јас би ја замолил само вака, бидејќи можноста да ви го поставам прашањето е поради тоа што вие имате два мандата како градоначелник и како човек кој 8 години го води Берово. Можете ли да направите споредба според она како помина првиот мандат, а како вториот? Секако дека е можно и треба да правиме споредба за, поради тоа што условите во првиот мој мандат и условите за работа во вториот мој мандат сепак беа видоизменети од оправдани причини. Така да во почетокот се разбири јас како личност со поголем ентузијазам во првиот мандат. Работевме со програма која сепак за цел ни беше 100% да се реализира, иако секогаш има и објективни и субјективни причини таа да не биде во целост реализирана. Во вториот мандат не можам да речам дека не работевме со исти интензитет, тоа го работевме исто така со една цел да ја реализираме ветената програма во мандатот од 2013 до 2017 година, но се случи нешто што никој не предвидуваше дека тоа може да се случи, а сепак се одрази и на нас, на локалната самоуправа, за неможност за реализирање на ветените проекти, а тоа беше политичката криза, која политичка криза наговестуваше дека во 2016 година, за да се реши истата, ќе треба да се направат предвремени парламентарни избори, а вие знаете дека законот за избори не дозволува да се распишуваат тендери, не дозволува да се подпишуваат договори во периоди кога се распишани изборите или кога се најавени изборите. А ако добро се сеќаваме, а сите граѓани се сеќаваат дека тие избори минатата година почнаа од 24 април 2016, па завршија негде на крајот на годината, или вака со една реченица кажано 2016 година ни беа врзани рацете и ние не можевме практично од формално правни работи да работиме и да ги реализираме проектите. Можам да ве прашам уште едно прашање, бидејќи јас се сеќавам на едно интервју со вас таму некаде од средината на првиот мандат, кога разговаравме во една друга позиција,
кога се служувавме дека делот од Д9-то кој оди на локалната самоуправа е нужно да се зголеми, затоа што и обврските на локалната самоуправа се зголемуваат и во еден момент многу лесно може да е до блокада на буџетот или со неизвршување на веќе ветените или започнати проекти. Или се кажувате кога зборувавме за 3% од персоналецот кој изнесува 10%, во вториот мандат не ве услуша централната власт тоа да го промени. Па не би рекол дека не слушна централната власт, таа сепак имаше едно свое видување и знаеше дека преку, и ние тоа го баравме и преку нашата асоциација, преку заедниците на единиците на локалната самоуправа, т.е. преку ЗЕЛС, така како што беше предвидено во предходната влада, тоа го реализираше, се зголемуваше процентот на доделување на финансиски средства од ДДВ, така јас кога дојдов беше 3%, сега е стасано до 4,5%, тоа не е мала сума и ние нашите програми ги правевме и ги вака понудивме на граѓаните со тој финансиски вака план или со таква финансиска конструкција која веќе ни беше кажана од страна на централната власт дека тие средства ќе ни бидат на располагање. И сметам дека и се доволни, зашто сепак ние помалите општини и попериферните општини и да сакаме нешто повеќе да сработиме, нема самата градежна индустрија нема капацитет да дојде, да се појави и да ги реализира проектите заради тоа што еве во поголемите центри за нас истокот центар е Штип, сигурно дека поголеми градежни активности и од комуналната сфера и од сообраќајната сфера ќе се реализираат тука во Штип, зашто и повеќе пари има колку во Берово, Пехчево и Делчево. Па така не би рекол дека не се доволни средствата, тие беа доволни, но правната неможност да ние работиме така заради политичката криза се рефлектира и се познава. Господин градоначалник, морам повторно да ви поставам едно прашање пред да започнеме со отчетот на што сте го сработиле. Тоа е, вие една година работите, рековте, во политичка криза, но поради судирот на различните парламентарни советнички интереси, вие немавте совет, да, ако не се лажам. Да, и во двата мандата. И во двата мандата. Без совет. Па, тоа е ослободувачки или отежнувачки? Па, отежнувачка. Многу отежнувачко е работењето на градоначалникот од причина што во првиот мандат имавме и какво такво разбирање, зашто и на советниците од советничката група на СДС и јас како градоначалник сите заедно имавме некако желба да направиме нешто повеќе за Берово, за нашата општина, за населените селски населби. Подоцна се исфрустрира политиката, се заострија односите, се поларизира видувањата кон природот на работите и мислам дека тие почна се што ќе беше предложено од страна на мене, од страна на општинската јавна администрација, од страна на граѓаните како барање за изградба на улично осветлување, за изградба на улици. Ние статутарно сме обврзани преку форум на заедници да ги слушнеме граѓаните, нивните предлози да ги ставиме во програмите. Тие тоа не го правеа, не изгласуваа буџет, не изгласуваа програми и сепак на крајот штетата ја трпеа граѓаните на општина Берово со тоа што еве вратија 24 милиони денари грант кој ни го даваше Светска банка за изградба на улица во село Митрашинци и за изградба на улично осветлување на туристичка населба Беровско езеро. Вратија не донесува одлука сега најскоро во последната седница на Советот за донација за изградба на црква Свети Пантелемон на Беровско езеро. Донаторот тука, иако долгогодишен наш соработник, сепак не му беше пријатно тој самиот да нуди 7,5 милиони денари за изградба на
објект, кој објект ќе служи на сите граѓани, дури и ќе го развиваме поинтензивно и црковниот туризам, тие тоа на него гласа, а и кога ќе ги собереме сите негативно донесени одлуки од страна на нив, ќе видиме дека општината е посиромашна за 2 до 3 милиони евра. Што за Берово е много. За Берово е много голема сума. Е, кога сме веќе кај буџетот и кај парите, а јас го барам тоа секогаш и кај себе и кај другите, да знам каде одат парите, мислам и гледачите. Не сакајќи овде ниту да ве оправдувам вас, градоначалниците, но ми е должност како новинар да презентирам една состојба кога ние, често, скоро секоја година, при ребалансите на буџетите, читајки ги броевите, намалување на приходната страна за 25-37%, но и ние сме криви медиумите што не објаснивме дека се работи за проекти кои се најавени од централната власт најчесто, па некаде во септември, во август месец ви кажуваат дека нема да се реализират, а вие сте ги планирале собствени од овој трошкови во буџетот или влезот од тие средства, а граѓаните сметат дека не сте успеале да бидете добар градоначалник. Еве моето објаснување. Па, се служувате ли со тоа? Па да, мислам дека блиску е тоа до тоа што вие вака го објаснивте и кажавте, зашто може да се случи од повеќе причини да тоа што е планирано и ветено од страна на централната власт да не биде реализирано од повеќе причини. И тука некогаш не можеме од целост така, да не е важно да ја обвинуваме, тука никогаш не се оставува се 100%. Или некогаш се ставаме во ситуација да самата техничка проектна документација со која аплицираме и со која сакаме да кажеме што треба да изградиме и зашто ги бараме средствата од централната власт, зашто таа секогаш и со поодминат години на изработка има промени или се бараат некои други критериуми, поголемени критериуми за добивање на тој проект, донесува до доаѓа до застој, па така ако требаше понапред да се изгради еден објект од јавен интерес без да се добие мислење од институтот за сеизмилошко испитување, сега тоа веќе законот не го дозволува и тогаш повторно ја враќаме по стапката и процедурата тоа, за прочим, изработка. Значи тоа се технички работи, но сепак мислам дека реализираноста на проектите, тоест на програмата која е ветена, зависи од координативното, конструктивното работење помеѓу двата органи во општината, тоа е Советот и градоначалникот, и амбициозноста на самиот градоначалник, кој е извршна власт и тој ги турки. Затоа и законот ги поставил така овие две тела. Е сега, да преминеме на нешто што ни е должност. Денес на сите моји гледачи во Источна Македонија, отприлика не има потенцијално скоро 280.000, значи, дарете се да говориме да не гледа добар дел од нив. Евака, представувајќи ги проектите кои градоначалниците ги реализирале, додавме до некои бројки кои, ака помалку ни кажуваат, не знам, ни објаснуваат дека на 3-4 дена се реализира еден проект. Пред да почнете да ги кажете проектите, што е според вас тоа проект за Драган Ерџински, градоначалник на Берово, го завршил? Па вака, за реализиран проект, нашите надлежности како локална самоуправа, мислам дека граѓанството ги знае кои се. Тоа е одржување и изградба на комунална инфраструктура, обезбедување на граѓаните со чиста и здрава вода за пиење, обезбедување на граѓаните за подобро одвивање на сообраќајот и сообраќајниот режим во самата општина, тоест надлежности наши се изградба на локални патишта, изградба на улици, изградба на пристапни улици и пешачки патеки во сите населени места во општината, се разбира социјалната политика која исто така е вградена во надлежностите на локалната самоуправа, развивање на културата, образованието, реков во социјалата тука припаѓа и детската заштита, тоест менаџирање на општинските детски установи, тоест детските градинки, преку блок дотациите,
Реков културата, младите и спортот. Значи, се во оваа сфера, што е изградено како објект, што е направено како настан и остава трага, или остава објектот останува за потоа понатамошно долгогодишно користење на граѓаните на истиот објект, тоа за мене е реализиран проект. Тоа другото, собирање на комунален отпад, садење на цвеќе по парковите, одржување на парковите, мислам дека тоа е тековна работа и дека тоа... Тоа ми беше прашање. Да, тоа не треба да го ставаме во рангот на реализиран проект. Подолба на асфалтирање на едно лице на 4 пати, па... Тоа е еден проект, тоа е една улица. Ај, може. Четирите асфалтирање, ги речеме, 4 проекти. Така, се ноги ме во една ситуација, па некој проценува дека излегува дека на 3-4-5 дена се правил еден проект, нели? Но да ги ставиме тие... Тоа е моје лично видување. Може би некој друг... Граѓаните си го оценува тоа. А ние да започнеме она што на градоначалникот Драган Ажински во 4-те години му беше задача, ако ги оставиме цвекињата и тековните работи. Да почнеме со проектите еден по еден, за овие 30-тина минути да се подсетиме барем за граѓаните. Така, значи, ние, нашите принципи на работа, поточно мојот принцип на работа е секоја година по завршувањето на календарската година, тоа е со изготвувањето на завршната сметка да изработувам една брошура, која брошура, еве и сега ја имам изработено, така, на која се впишани и кажани сите реализирани моите гледачи проект. Во секој случај ќе им ја покажем, еве се работи за овој документ кој граѓаните на Битола, граѓаните на Берово може да го видат и сите граѓани на Дисна. Да, и имаат прилика, така, да. Градоначалниче, пред да започнеме едно по едно, вие ги си кажувате. Мене ме интересира, а се надам дека ги интересира и гледачите. Во 2014 година, вие како градоначалник овде, да не се свати вашите претензии дека ве фалат, но успевате да аплицирате кај Министерство за финансии, кај што добивте исклучително поволен кредит со Либор Камата, многу мала, да, и направивте 7 улици, ако не се лажам, 6 во Берово или беше и во... И една во село Митрашинци. Значи, ова го знам од разговорот со тогашниот министер за финансии. Тој ми рече дека двојца од градоначалниците од Истокот има проценка, реална проценка за овие кредити, јас им благодарам за тоа. Се работи за вас и за началникот на проект. Ајде да објасниме тој проект. Така, тој проект се реализираше одма по добивањето и исклучувањето на договорот за добивање на средствата од заемот и мислам дека тоа го препознаа граѓаните, Берово се промени, се подобри сообраќајната инфраструктура и со самото реализирање на истиот тој проект подоцна Светска банка за успешното реализирање на истиот тој проект ни даде грант, така, од 2,5 милиони денари, така да улицата Страшо Пинџур позади старата стоковна куќа ја исто така реконструировавме бесплатно, тоа е со парите од грантот. И тоа е вака, да кажам и сега да не испадне субјективно, да се пофалам и јас самиот, тоа е фактички работата на градоначалникот, да изнајде средства, да не бара, да не чека само средства од собирање на данок од граѓаните и собирање на наплата на таксата од граѓаните, значи целта е да влезе во институциите, кои даваат и ги кажуваат условите под кои финансираат. Тоа го реализиравме, сега успешно го враќаме од 2014 до сега. На колку години беше? Заемот беше земен за 15 години, со 3 од кои години 3 години грејс период. И со 0,93 лева камата. Да, без камата, тоа се средства кои ги даваме само за да си ги завршат службите, административните работи, инаку тоа заем кој не е каматиран. И мислам дека тоа го препознаа граѓаните и еве Берово, иако сега е во една многу лоша состојба, зашто градиме, пак реализираме еден проект, тоа е нешто што ќе го користат сите, изградба на нова фекална канализација и може би ќе видиме, и не може би, него сигурно ќе видиме единствениот град во Источна Македонија каде градиме и ќе имаме изградено и атмосферска канализација. Така, овде морам, јас ке ве водам из проектите, што ги знам, полесно ќе не биде за комуникација. Така. Господин градоначалниче, овде имаше еден проблем, но и барање од централната власт,
и нешто што граѓаните на, на градовите, жителите на градовите под Берово треба да го знаат, вие влегувате во собствен трошок за држа за струја околу пречистителната станица. Да. Од целиот тој проект, од вас па до вливот на Брегалница, за сега стои само вашата. Иако имавте финансски издатоци кои надминуваа буџетот, можностите на, на Берово? Да, мислам дека сета ова негативна финанска импликација ја трпи јавното комунално предпријатие, услуга Берово, кое стопанисува со пречистителната станица и според бизнис планот кој е изготвен од страна на донаторот што ја градеше пречистителната станица, а тоа е Швајцарската канцеларија за развој и соработка при амбасадата на, на Швајцарија, сепак не се најде доблес од страна на Советот да овие средства кои беа предвидени во бизнис планот да бидат вградени во фактурите за дадената услуга од страна на комуналното, тоа е за пречистување на фекалната вода, но ние не смееме да дозволиме, и јас тоа не сакав ни да размислувам, дали да прекине работењето на пречистителната станица, зашто под пречистителната станица има уште три наши села, кои се занимаваат претежно со земјоделие и сточарство, и од кога почна да работи пречистителната станица, луѓето беа толку многу задоволни под. Така, прочим, и ние треба да бидеме задоволни, да, што таа вода доаѓа до овде. Град Штип, да не зборам, и другите општини, тоа е дел од проектот. И општината Карбинци, и Чишиново, и Кочани, и Делчево, и Сет. Тие што се по сливното потечението на река Брегалница, и ние тоа го издржавме, иако беше тешко, сепак општината одвојуваше, наоѓаше форма како да преведува пари на јавното комунално предпријатие, сепак со потешкоти, но сепак пречистителната станица работи и водата ние гарантираме до Делчево дека ја испраќаме чиста и пречистена. Градоначалниче, од држијата ми вова дека е време за две минути реклама, па ќе продолжиме. Режија, реклама си и реклама. Продолжуваме со разговорот или отчетот, како сакате. Јас милам да кажам разговорот со градоначалникот на Берово и тој застана овде околу пречистителната станица. Јас го знам проблемот, бидејќи тоа не е задача и на, на медиумите, но да спомена само дека тоа е целиот тој проект за кој се градеше една голема студија со големи средства за чиста вода и регулација на Брегалничкиот слив до влезот во Вардар. Да се надеваме дека тоа постепено, но еден ден ќе се реализира, затоа што ќе се смени од клима па до излет на она што денес го познаваме како река Брегалница и притоките. Ева, ова беше почетокот. Господин Граничалниче, Советот за сообраќај во 2011 година донесе одлука со препорака до градоначалниците, прочим тоа го изгласа и Собранието на Република Македонија, секаде каде што можат, раскрсниците кои го сопираат сообраќајот и се идентифицирани како места каде што има поголем број на сообраќајни незгоди, да ги претворат во кружни текови. Како вие тоа го реализирате? Па, јас можам да кажам дека влезот на Берово, каде што улицата која е влезна се спојува со регионалниот парк Берово-Струмица, беше едно многу лошо сообраќајно решение, заради тоа што еве рангот на патишта не беше исти, а правецот на движење на возилата даваше сознание дека предноста ја имаат овие возила кои доаѓаат од понисок ранг. Тоа не е така и мислам дека приоритет ми беше ова сообраќајно решение да го решиме со една голема благодарност до јавното предпријатие за државни патишта кое ми дозволи со наши средства, општински средства, да вршиме градежни интервенции и на регионалниот пат Берово-Струмица, и овој проект е реализиран. Тој е реализиран проект со средства од Агенцијата за финансиска поддршка на руралниот развој и земјоделието во, во Македонија, и мислам дека тоа што го направивме е веќе една сигурност за сите тие кои го користат. Така, впрочем, и обврска е, нели, и обврска е наша,
и оврска е наша, и за воиднина ќе можам да кажам дека со изградбата на овој кружен тек на влезот на градот Берово, тоа е пред раскрсницата на фабриката Алкалуит, не сме ги решиле сите такви раскрсници. За воиднина мислам дека треба повторно да се размислува на такво решавање на сообраќајниот режим во општината и ни престојат уште повеќе раскрсници. Тоа е раскрсницата на влезот повторно на Беровот кај Струмица, на Владимирски пат, кој исто така е регионален пат према селото Владимирово што оди. И се надевам дека јавното предпријатие за државни патишта повторно ќе има доблес да ни овозможи да ни раде позитивни амбиции. Оде гледам, меѓу проектите најголем број се од тие асфалтиране се улице, да не одиме една по една. Да, тие се многу важни. Много гледам овде со шире. Јас сам имам овде на што сте идели како проблем, кој сте го решиле успешно и вака според ова, граѓаните ќе си кажат. При проектирањето на улиците, Берово е како и Штип, ставено е тама каде што е ставено, имаше потреба од експроприација, проектите мораа да имат пешачки пролази и така натаму, така наречените профили на улиците, проектирањето ви одземаше многу време. Како се снадавте со ова, бидејќи многу од градоначалниците се жалеа дека зададените параметри не може да ги извршат затоа што географијата е таква како што е. А од имате вие, ако не се лажам, 15-ти на такви улици. Па така, сега мислам дека не треба да се жалат никој од градоначалниците, зашто законот за изградба на објекти од обшти јавен интерес, законот за градење ја дава поволноста и предноста кон инвеститорот, тоест кон градителот на самиот објект, зашто тој е од поширок јавен интерес и тој вели вака. Проектантот, кој ќе го приложи проектот и со тој проект кој ќе аплицираме, ќе го најдеме операторот кој ќе гради улицата, ние ги известуваме сите собственици на приватното земјиште дека треба да го ослободат, а во самиот тек на изградбата ние отпочнуваме постапка за експроприација на земјиште. Сите улици каде што се изградени, улицата Прохорчински, улица во село Русиново, Димитар Влахов, 1 мај, Балканска, на сите улици каде што е извршена изградбата на истите и се завршени со градењето, ние до самото техничко пуштање во употреба на улиците го имаме решено имотноправниот случај, т.е. заедно со подрачната единица на имотноправната служба при Министерството за финансии, ја завршуваме експропријацијата, им плаќаме на луѓето за одземените квадрати и така да тој проблем го решаваме. Може би постапката е подолга, но не значи дека се стопира изградбата на самата улица. Градењето може да оди, зашто тоа го дозволува законот, а се допуштање во употреба на објектот, оврска на локалната самоуправа е да ја изврши експропријацијата и да го исплати тоа на граѓаните. Ние како општина имаме минатата година и предходната негде околу 2,5 милиони денари исплатено средства само за експропријација на земјиште. Знам дека тоа беше, тоа е задача на локалната самоуправа, но ги успоруваше проектите затоа што е постапка која е надвор од, да, од вашите ингеренции, затоа се потребни судови, Министерство за финансии и така натаму. Министерство за финансии, но мислам ако се организираме... Сите совесно ги работиме работите и ги ажурираме, сепак... Господин Грамчанович, јас пред некој ден овде на, бидејќи секојдневно имаме по некој интервју, поставив една тема за тоа зошто на Македонија се потребни пет разни комисии, пет разни агенции за туризам и така натаму. Но, во секој случај, во годишната програма на владата на Република Македонија влезе и Берова како туристичка дестинација, ви направите и културни манифестации, но вие таму имавте една обврска до Абланица да го поправите, да го направите патот, па од имаше една физибилити студија околу Беровското езеро и така натаму. Колку вие завршили вашето задача? Да, значи, кога за прв пат станав градоначалник на Обштина Берово, ние немавме никаков
акт, никаков документ за развој на стопанството, на економијата и изградивме, т.е. изработивме стратегија за развој на економијата и стопанството, во која стратегија приоритет и прва точка за развој на една од гранките во стопанството е развојот на туризмот. Зошто тоа го имаме дадено од природата, природните услови кажуваат дека има услови за развој на туризмот. Мислам дека доста добро работевме. Први немаше на туристичката населба Беровско езеро детален урбанистички план, не беше тоа уредено, не беше. Тоа го направивме, изработивме детален урбанистички план. Јас зголемуваме, прошируваме фекалната канализација, зашто треба да си го заштитиме пак езерото, кое ни е акумулација од каде црпеме вода за пиење. Значи, направивме фекална канализација. Сега во моментот повторно работиме на истиот тој проблем. Еден од поголемите проблеми каде собствениците на викендички стално се плачат е одењето на гостите заради тоа што немаше здрава вода за пиење, т.е. немаше обезбедено вода ниту техничка, ниту исправна за пиење. Оваа година сега во моментот се гради водовод со пречистителна станица за да целата туристичка населба добие водовод со кој можат и туристите и самите собственици да го користат. Тоа е една од мерките што ја направивме во Беровско езеро, во туристичка населба Беровско езеро, во туристичката населба Абланица. Мислам дека тука најмалце имаме инвестирано, и ако почна тоа што пред малце го рековте, првата фаза од кај Црвен брег локалитетот, од кај Берово, да се гради патот, и е тој изграден во должина од 1 километар и асфалтиран, за да направиме едно вака врзано круг кој ќе минува преку туристичката населба Абланица, и тука се потребни вака поголеми зафаќања од комуналната инфраструктура и од сообраќањата, тоа е изградба на водовод и изградба на канализација на истата населба. А е малце од поголем разбиен тип и тоа ќе бара повеќе финансиски средства, но мислам дека треба овој проблем да се реши. Се разбира тука ни и туристичката населба Сувилаки, каде и таму имаме урбанистичка документација, ги продаваме плацевите, обезбедуваме на луѓето минимални услови да можат. Таму го нема туризмот како туризам развиен, сите викендици кои се изградени се за индивидуално користење на собствениците, но се изгради комплекс од Бела вода, кој е во близина на населбата, на кој комплекс еве веќе се градат и ски стазите и се подготвува за да го имаме и тој летниот туризам и зимскиот туризам. Така да, туризмот треба да сватиме сите ние, и тие кои во иднина ќе ја водат општината, и тие кои ќе живеат во општината, дека тоа треба да биде гранка која ќе ја развива општината, а со тоа ќе се развиваат и другите гранки од страна на земјоделието. Тоа е овчарството, тоа е сточарството, земјоделието. Економијата е комплементарна работа. Да, комплементарна работа е заради тоа што сите тие изградени туристички објекти кои абсорбираат и хранат туристи, ќе бараат цирење, ќе бараат компир, ќе бараат мед, сладко и така. Мора да се организира. Господин Граничаниче, во овој момент се сети место да ве прашувам за проекти за кои што можете да се сликате, а веќе сте го направили тоа. Еден од крупните државни проекти и проекти при локалната самоуправа беше легализацијата на градежното изградено земјиште, во како земјиште и на нелегализираните објекти. Градоначалниците се справуваа со ова. Статистиката вели дека се по просек некаде на половина од пријавените. Долга процедура, со во секој случај потребен поголем капацитет на локалната самоуправа. Вие докаде сте, како решивте? Според тоа што е како правно наследство, е можеби најголемиот проект што беше во 4 години на сите градоначалници. Така, значи ние можеби сме нешто малце повисоко од државниот републичкиот процент на реализирање, тоест на легализирање на објекти, но еве иако толку многу критикуван од тогашната опозиција сега власт,
слушаме по медиумите дека ќе го продолжат рокот и тоа е добро за граѓаните, зашто некои граѓани може би и сакаат, но во моментот не биле спремни финансиски да обезбедат елаборат на истиот или некоја друга документација. На крај да платат 1 евро, например, може да има 500 квадрати. Така, 500 евро. Има некои други проблеми околу решавањето на делењето, на разделот на имотноправни односи. Брат му не му дава согласност на брат му за да си го регализира објектот. Има големи такви примери каде што, еве, се му е готово на човекот заради едно добивање. Така е регулирано во законот, дека со согласност од соседот или ко собственикот можеш да го легализираш објектот. И тоа е добро што, еве, тоа е еден вид признавање дека тој проект е добар, иако беше критикуван. И јас мислам дека општината е тука негде околу 67-68% во реализирање на тие, легализирање на тие објекти. И тоа е добро, зашто... Тоа е нешто што е нужно. Правната сигурност е нужна за граѓаните. Да. Поминување од еден опис на обществена државна собственост до приватна собственост е процес кој ќе си го следиме сите. Господин градоначалник, Берово е специфична општина во која што во непосредна околина, не толку многу далеко, има и големи села, кои секоја за себе има свој етнографски, етнолошки потенцијал, но сепак се ваша одговорност, нивните улици, комуналиите, конив. Како тоа со тоа се справите? Зошто сите поголеми општини некако испадна дека колку и да сакаат да го се бават со тоа, сепак останале по 20-30 луѓе. Еве, например, во Штип можеме да зборуваме или во Кочин градоначалник, кој се жали, вели, јас правам пат до тамо одредено село, кога мој вело кочанчин е велат, абе, само 12 души има. Така. Кај вас не е баш така? Не е така. Значи, јас морам да кажам дека опозицијата во Берово мене ме нарекува селски градоначалник. И кога ги прашувам зошто сакате така да ме представите, затоа што, вика, половината и повеќе од проектите ти се во селските населби. Затоа и го постави во прашање. Да, и па сега, ако ние сакаме да ја спречиме миграцијата, село-град, ние треба да створиме подеднакви, да не речам, и подобри услови на луѓето кои живеат во село, отколку на луѓето кои живеат во град. Зошто, сепак, тие таму што живеат во село, не бараат работа, не се натовар на обштеството, а плакаат исто порез. А плакаат данок, и тој го има правото да има улично осветлување, и тој го има правото да има асфалтирана улица, и тој го има правото да има фекална канализација, така да јас можам да кажам дека од село Митршинци, кое е прво село што се влегува во нашата општина, па до последното село Двориште, сум се трудел и сум реализирал се што било во можност на локалната самоуправа, сум се обидувал и сум обезбедувал и донации за да обезбедиме, изградиме и реновираме објекти. Така можам слободно да се пофалам дека во Дворишче ја реновиравме амбулантата, здравниот дом, ставивме парно грејење во основното училиште, го изградивме локалниот пат од Студенец до Двориште, го подобривме уличното осветлување, асфалтиравме 3 до 4 улици во самото село, јако е од полуразбиен тип. Почнувајќи од Дворишче, во Ратево направивме повеќе наменско игралиште, го препокривме домот. Еве сега во моментот градиме резервуар со големина од 250 метри кубни вода, ќе ги споиме со регионалниот водовод. Исто го изградивме локалниот пат од трите реки до самото село Ратево. И ќе продолжам, во село Смомирово сега во моментот градиме канализација, асфалтиравме улици, изградивме повеќе наменско игралиште, уличното осветлување е сегде подобрено. Во Мачево изградивме основно училиште, иако таму се само 9 деца, ама 9 дете да испратиш на автобус да отиде во друго село,
за да учи школа која е само 6 години, сепак тоа е еден страф кај родителот, затоа изградивме ново школа, зашто старото беше во распаѓање. Во Будинарци направивме плоштад, ја канализиравме овој потокот кој минува низ селото, асфалтиравме повеќе улици, направивме и таму повеќе наменско спортско игралиште за младите да спортуваат, се разбира сегде електрифицирани со рефлектори. Ја подобривме салата во Будинарци, во Митрашиници, главниот пат каде што се оспоруваше од страна на Советот да не се гради од регионалниот пат до центарот, го изградивме и тоа благодарение на моите колеги преку Советот на Источно-Планскиот регион, зашто преку Советот на Обштина Берово не се одобри изградбата, преку Советот на Источно-Планскиот регион сепак најдов решение како да го изградиме. Во Владимирово исто така асфалтиравме улици, ја направивме и целосно ја реконструиравме местната заедница, ги подржуваме во сите културни настани, еве во Ратево, Ратевски денови, Бамбурци, во Владимирово, Владимирски и Лимденски срезди. Значи, сегде како локална самоуправа сме присутни и заради тие причини овие од СДС, ќе речат ти си така, градоначалник на сите. Јас сум градоначалник на сите, зашто пак, ако кажеме што е изградено и во Берово, тогаш ќе видиме дека испорема бројот на жителите кои има Берово по последниот попус 7000 жители и граѓаните во селските населби се 7000 жители, ќе видиме дека тоа е така добро извагано од страна на мене и од страна на јавната администрација во општината која ми помага при изработката на програмите за работа. Лесно се споредливи податоците. Овде читам многу гостувања, манифестации за кои што ние сме ги следели како телевизија. Знаете, ние сме навикнати се да ставаме под култура, но во секој случај за да имат или култура, забава, да се чувствуваат подобро, сте се погрежили, тоа ви е задача. И сме на крајот од емисијата и јас гостивив ова како последно прашање, бидејќи ме интересира вашиот одговор. Ова многу ми се допадна што верите вие, а каде е мојата задача, јас тековните работи морам да ги вршам така. Проектите кои сте ги изградили, сте ги направили, сте ги ставили во ова брошура, граѓаните ќе може да ги видат. Според законот на Република Македонија, кој е со европско знаменце, пишува дека 1% од GDP-то, кој изнесува некаде повеќе од 9 милиарди евра, државата, централната власт е должна на регионите да им ги пренесе во соодно со големината на жителите и така натаму. Така. Тоа е европски закон. Јас направив една проценка. Ако имаме 7 такви плански региони, и ако тие 90 и кусур милиони евра се поделат на 7-те региони, да кажеме дека нашиот не е најголем, но е 10 така. Милиони евра рамковно да бидат, и, бидејќи постоја организација Источно-Плански регион, што се како градоначалник на Берово, заедно со вашите колеги од Источно-Планскиот регион, со 10 милиона средства, сигурни од буџетот, можете да направите? А по закон мора да припадат. Па сега, вака, значи, се што е потребно да се изработи и да се направи, може би тие средства што ги спомнувате се малци. Но јас вака би рекол, ако централната власт ги дава, тие нека бидат доволни за да ја правиме техничката документација. Еве, одмах една одскочна даска, со нешто можеш веќе да имаш и да аплицираш пак во други институции, по други фондови, по европски фондови, зашто така, ние сме дури на крај крај пред 300 и да се фондови. Кредитирате со ефтини кредити кои имаш сигурен прилаз со 10 милиона евра, тоа е добра основа. Но морам да кажам дека не се доволни 10 милиона евра, зашто да бидеме објективни и да се спуштиме во реалноста. Не е ништо градено. Условите и потребите на граѓаните од ден во ден се зголемуваат. Ние не можеме да зборуваме дека е доволно со тоа што, иве, јас знам како дете, па може би младинец,
во Берово, живеам во центарот на Берово, во моето мало имаше една сел, маалска чешма, и сите бевме задоволни. Што е, има вода, има. Ке ти испратат со стомните. Така, да. Но тоа е сега, друго време. Тоа е, сега условите не верат. Старањата така. На граѓаните да. Е 21 век. На крајот има еден друг парадокс. Ние сме се помалци, нели, така се изселуваме, а се повеќе поголеми потрошувачи на вода, на поголема е побарувачката за изградба на фекална канализација. Совврска од Европската Унија на нас и да ја чуваме и заштитиме животната средина. Нели? Така. Е па сега и 20 луѓе да се, тие ќе загадуваат. Мораме и таму да изградиме фекална канализација, мораме и таму да однесеме чиста вода чини. За пиење. А се кошта. А тоа чини така. И за 20, така, должината е до. Затоа, пари никогаш доста, но добро изменаджирани, секогаш ќе остават нешто кое ќе го на користат граѓаните. Господин Граничанович, на крај спот емисијава, јас имам още многу теми, но вака не за разговорот, па ги оставив за предизборната и изборната кампања, темите околу образованието, бројот на ученици, условите и така натаму, бидејќи вчера започна школската година, министерката даде на изјава во која 20.357 ученици почнаа во прво отделение, од кои 13.670 се македонци, 6.270 се албанци и сите други са 1.500. Ова како показ, но, бидејќи кај вас има една друга ситуација овде во истокот, овие прашања ќе го ставиме за изборната кампања, бошто сметам дека ќе бидат круцијални за развојот. Можеме ние да направиме 100 чешми, како што рековте вие, сето тоа кошта, но социјалното задоволство на граѓаните е нужност. Вие направите што направите, тие ќе оценуваат. Благодарам што бевте да во мајам се. Благодарам и на вас, уште една што ме поканивме. Еве, ние тоа го работиме за подобро. Така, на граѓаните. Така треба. Поштовани гледачи, ова беше мојот разговор со Драгана Џински, градоначалник на Берово. Јас се обидував неконвенционално како вакви представувања да ја представам неговиот отчет, бидејќи овде има документ за тоа, секој намерник може да го прочита, се обидов да поставам теми кои са важни. Како се собираат парите, колку умешност на менеджирањето на менеджментскиот дух на градоначалникот може да донесе свежи пари и како приоритетните проекти да ги одбере. Ова е важно, ова е малку помалку важно. И на крајот секако го постави прашањето, кое Европа не го поставува, се нарекува доверба помеѓу централната и локалната власт или така наречената фискална децентрализација. Ова ќе го држам како тема на предизборната и изборната кампања. Да ги прашаме градоначалниците кои проекти ги спремаат, но и како ги финансираат. А и овие што доаѓаат од централната власт, да ги прашаме зошто тие нашите пари или нашите права се обидуваат низ централни форуми да ги решаваат. Па знаеме и ние понешто да направиме, нели? Ева, ова е моите размислувања, вашите размислувања, јавувајте ги, јас ги поставам како прашања на градоначалниците или оние кои вам ви одговарат. На изборите, вашето мисли. Довидување до отворено на тема, некое ново, нели, утре, се разбирате.